koji ne se zaborava. Za mene bato i dade, za dido i baba, za mama i tato, musi, simki, ovoće, svi je zdravo i slatko, bako je bako, bako je zakon. Hranite se zdravo, živejte dolgo. Soproizvodite na Bako. Да ги погледнеме најавите за денешните настани. За Македонија како главна рута на бегалскиот бран се дебатираше во Охрид. Општина Охрид се вклучи во кампањата за борба против гладта. Охрид ќе добие центар за аутизам во рамките на дневниот центар за подршка на лицата со интелектуална попреченост. Јуни 2016-та последен рок за приватизација на неизградено градежно земјиште. Евакуација од земјотрес при показна вежба во основното училиште Ванчо Николиски во Лескоец. За овие, како и за останатите настани, ќе ви информираме по временската прогноза. Следува ТВМ Метео. Данкат ви донесува Метео на ТВМ. Во Охрид денес преовладуваше умерено облачно време со сончеви периоди и максимална дневна температура од 18 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1019 хектопаскали, а дуваше и умерен југоисточен ветар. Во петок во југоисточна Европа и во делови од централна Европа времето ќе биде облачно со врнежи од дожд, а нестабилно време се очекува и во земјите од Бенелукс. Во овие предели на планините се очекуваат и врнежи од снег. Во останатите предели од Европа времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди. Максималните температури од 9 степени во Париз и Москва до 23 степени во Атина. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време проследено со врнежи од дожд и грамотевици. Во крајните јужни предели од полуостровот ќе биде умерено облачно со сончеви периоди. Максималните дневни температури ќе се движат од 14 до 24 степени. Во Македонија во петок во утринските часови ќе има појава на магла, а во текот на денот времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди. Попладне ќе дојде до продорна влажна воздушна маса, па во западните и југозападните предели времето ќе биде нестабилно со врнежи од дожд и ветровито. Утринските температури од 7 до 16 степени, а максималните дневни од 16 до 23 степени Целзиусови. Во Охрид утре предпладне ќе преовладува умерено облачно време, додека попладне нестабилно со врнежи од дожд и ветровито. Утринската температура од 11 степени, а максималната дневна до 19 степени. Во сабота во Охрид времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди и температура до 19 степени. Во недела претежно сончево со локална облачност и дневна температура до 20 степени. Во понеделник и вторник ќе настапи поголемо наоблачување проследено со врнежи од дожд и пат на температурата, која во понеделник од 21 степен во вторник ќе падне на 15 степени Целзиусови. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Не
пропуштајте. Примамливо добра понуда во Прима Мебел. Опремете го целиот стан со квалитетен и модерен мебел за само 79.990 денари. Од 15. до 17. октомври Прима ви подарува 25% попуст на целиот асортиман во сите салони на Прима Мебел. Хотел Тино, сместен во идиличниот пейсаж на населбата Свети Стефан. Хармоничен спој на смирувачкиот амбиент на Борова шума и прекрасното синило на Охридското езеро. Опремен по највисоки стандарди, хотелот располага со спа центар, внатрешен и надворешен базен, базен за деца, детско игралиште, фитнес центар, сала за состаноци. Совршен избор за вашиот одмор и уживање за сите сетила. Ресторанот и летната тераса со капацитет од 250 гости погодни за организирање на секаков вид на прослави и забави. Возбудливи кулинарски доживувања. Приготвено со љубов и свежи состојки, доставено со љубезност. Хотел Тино, Свети Стефан. Ке дојдете како гостин, ке се чувствувате како дома. Посета на Смоларски водопади. 046 26 20 26. Престанете да сонувате, почнете да живеете. Стоп шоп акција. Томи майонез 650 грама 112 денари. Мен шунка рефус 169 денари. Перфект тоалетна 24 парчиња 129 денари. Первол течен прашок 2 литри 229 денари. Лимони 59 денари. Стоп шоп најблиску до вас. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. За европската бегалска криза, причините за незината појава и можните последици по безбедноста на Република Македонија, денеска се дискутираше на дебатата организирана од Балканскиот форум за безбедност. Европската бегалска криза има посебно тежиште од безбедносен аспект во Македонија и надлежните структури за безбедноста во земјава треба да посветуваат поголемо внимание, сметаат експерти и авторитети кои се посветени на глобалните, регионалните и македонските предизвици за политичко-економските и безбедносните ризици и движења. Денес во Охрид се дебатираше на тема Европската бегалска криза, причини за незината појава и можни последици по безбедноста на Република Македонија. На дебатата беа презентирани размислувања и ставови на експерти и авторитети кои се посветени на глобалните, регионалните и македонските предизвици за политичко-економските и безбедносните ризици и движења. Пензионираниот генерал майор Илија Николовски рече дека ќе говори за безбедносниот аспект на Република Македонија од бегалската криза и дека многу е загрижен за моменталната состојба на тоа поле. Загрижува фактот што поред бегалската криза во Република Македонија ние имаме и друга безбедносна криза. Имаме политичка криза и институционална криза. И по мое длабоко убедување, после 2001 година никој пат поголема криза не било во Република Македонија. И на сето тоа, кога ќе се додаде и оваа бегалска криза, иако постојат и други маршрути, меѓутоа, како што гледате, Македонија е една од земјите која е централна преку која овие бегалци идат. Јас не зборувам мигранти, него баш бегалци. Европската бегалска криза представува актуелна обштествена појава не само за Република Македонија, туку за регионот и сите европски земји. Проблемот со бегалците од Блискиот и Средниот Исток, вклучувајќи ги земјите од Африка, се мултиплицира во актуелните проблеми на секоја од земјите во Европа, истакна председател на Балканскиот форум Благоја Марковски. Додаде дека со бегалците се јавува проблем не само од безбедносен аспект и онај околу нивниот транспорт, туку треба да се обрне внимание и на други пропратни аспекти. Истовремено можат да се подкрадат или да пројдат и непосакувани гости,
непосакувани жители кои доаѓаат и со разни идеологии, но кои имаат и одредени задачи за реализација на непријателски активности во земјите низ кои проаѓаат. Тоа е основата на проблематиката која денеска ја разгледуваме овде со авторитети и експерти од Република Македонија и се надевам дека врз основа на заклучоците кои ќе ги донесеме на денешната панел дебата, ќе дадеме придонес кон што поголема безбедносна организација и гаранција на Република Македонија. Истовремено ќе придонесеме проблемите кои се воочени во рамките на прифатот и транспортот на бегалците низ Република Македонија да бидат елиминирани. Последните два месеци низ Република Македонија поминаа повеќе од 250.000 бегалци. Охридскиот градоначалник се вклучи во кампањата против гладта. Заедно со директорите на јавните предпријатија купуваа прехранбени артикли за најранливата категорија охриѓани. Од Црвен крст Охрид напоменуваат дека во нивната евиденција има 500 сограѓани кои се на работна екзистенција. Градоначалникот и директорите на јавните предпријатија се вклучија во кампањата на Охридскиот Црвен крст во денот и неделата за борба против гладта. Купуваа прехранбени артикли наменети за сограѓаните од ранливата категорија. Градоначалникот Бакрачевски кажа дека локалната самоуправа во својата годишна програма ги поддржува сите хумани активности на Црвениот крст. Стипендираа талентирани студенти и ученици, издвојуваат еднократна барична помош за секое новороденче, субвенционираа дел од комуналните сметки на граѓаните. И на некој начин ги изразуваме нашите морални и етички принципи на живење, кои што мора да ги красат сите граѓани на Охрид или најголем дел од граѓаните на Охрид. Затоа, уште еднаш ги повикувам, значи, сите граѓани на Охрид активно да се вклучат во ова активност и да ја покажеме и хуманоста и солидарноста на дело. Општина Охрид покрај денешното символично, значи, вклучување во оваа акција со купување на одредени прехранбени артикли од страна на вработените во локалната самоуправа и раководителите, односно директорите на јавните предпријатија, учествува и со донирање на 60 пакети со прехранбени производи, кои што според стандардите на меѓународната организација на Црвен крст би вклучувале прехранбени артикли кои што би биле доволни за едно месечно прехранување на едно четворочлено семејство. Во кампањата на Црвениот крст под мотото Помисли на нас во рамките на 16 октомври на денот за борба против гладта ќе се собираат хуманитарни пакети со прехранбени артикли во повеќе охридски маркети во следните 7 дена до 22 октомври, колку што ќе трае неделата за борба против гладта. Граѓаните ќе може да се вклучуваат и да ја покажат својата хуманост. Тие пакети ќе бидат наменети за социјално загрозените семејства, напоменува Сашо Точков, председателот на Обштинската организација на Црвен крст. Преку цела година Црвен крст Охрид ги обслужува овие семејства. Во нашата евиденција имаме преку 500 семејства кои што можеме да кажеме имаат проблеми со прехранување и се на некој начин на работна екзистенцијата. Гледаме да излеземе во пресрет на поголемиот дел од нивните барања во текот на целата година и добро е што има хумани луѓе. Председателот на Црвен крст Охрид Точков изрази благодарност до сите хумани поединци и организации кои дават поддршка на акцијата и на денот за борба против гладта. Се е поголем бројот на обществено одговорните фирми и поединци кои покажуваат солидарност кон ранливите категории со граѓани, истакна Точков. И представничките на женскиот Лајонс клуб Деница од Охрид се вклучија во неделата за борба против гладта. Дениците подготвија 21 пакет со прехранбени производи, дел нивно домашно производство, а дел донација од охридски фирми. Членките од вчера ги доставуваат лично до врата подготвените пакети на семејствата во социјален ризик, односно на оние на кои помошта им е најпотребна. Оделението на Управата за имотно-правни работи во Охрид од досегашните вкупно примени 13.000 барања има завршено 8.700 предмети правосилно, обелоденува првиот човек на Управата Зоран Крстановски.
Годинава за прв пат управата за имотноправни односи се вклучува во акцијата на Агенцијата за катастар и недвижности «Отворени денови со граѓаните». Последна можност за сите поранешни собственици и корисници на градежно неизградено земиште кои го пропуштиле рокот за поднесување на барање за приватизација кој истече на 15 декември 2014 година. Директорот на управата за имотноправни работи Зоран Крстановски информираше за последните измени на законот за приватизација и закуп на градежно земиште кои се во интерес на граѓаните. За оваа категорија на корисници воведена е една скратена посебна постапка во законот за приватизација, со која што до 15.6.2016 година ќе можат директно до одделенијата во катастар да поднесат пријава со фотокопија од лична карта како документ за со која би ќе се идентификуваат, правниот основ со кој што се запишани како корисници на градежното земиште и доказ од соодветната општина дека на предметната катастарска парцела не е поднесено барање за легализација. Агенцијата за катастар и недвижности 8 година поред ја спроведува акцијата «Отворени денови на катастар», а прва година настапуваат заедно со управата за имотноправни работи. Како што нагласи Славче Трпевски, првиот човек на агенцијата, акцијата ја проценуваат како успешна, бидејќи граѓаните на едно место имаат можност да ги добијат услугите на катастарот и на управата на имотноправни работи. Трпевски информираше дека продолжен е рокот на поднесување на барања за легализација на инфраструктурни објекти и кажа дека новиот рок е до 31 декември годинава, а ја појасни скратената постапка за уредување на меги. Знаете, со авионското снимање, како Охрид, така во Скопје, така и во други градови, имаме навлегување на едни комши кај други, едни соседи кај други. На барање на граѓаните се промени законот и се воведе една скратена постапка за уредување на меѓи. Конкретно, оваа постапка опфаќа 54.000 парцели на ниво на држава и околу 130.000 граѓани, додека на ниво на Охрид опфатени се околу 3.103 парцели од вкупно 189.357 парцели. Постапката е многу едноставна, нема потреба од нотарски акт, нема потреба од геодетски лаборат, потребна е добра волја меѓу соседите, меѓу граѓаните да појдат до најблиската канцеларија, и ако беше досега потребно договор да се случи на нотар кој што минимално чинеше 100 евра, ако беше потребно да се направи геодетски лаборат кој што минимално чинеше 50 евра, сега со изјава дадена на нотар која што чини вкупно 300 денари, граѓаните може да си ги решат овие со соседски проблеми на соседско право. Инаку, како што информираше Трпевски, од почетокот на годината, заклучно до месец септември, на ниво на Општина Охрид во одделението за катастар, примени и решени се 47.000 предмети. Од почетокот на легализацијата до сега, во катастарот во Охрид се запишани 2767 објекти. Од ранливата категорија на граѓани на Охрид поднесени се 147 предмети за легализација, истите се изготвени. Директорот исто така нагласи дека главниот проект дигитализација на катастарски план Планови во Охрид е доста успешен, така што дигитализирани биле 92% од плановите, а во примена 60%. Денес 50 охриѓани имаа можност пред првите луѓе на управата за имотноправни работи и агенцијата за катастар на недвижности отворено да дискутират за проблемите со кои се соочуваат од имотноправен карактер, како и прашањата од катастарот. Охрид ќе добие поголем центар за лица со интелектуална попреченост. Во рамките на центарот ќе бидат згрижени лицата со аутизам. Државата за оваа година не може да обезбеди вработувања за стручни лица кои ќе работат со овие лица, но затоа пак општината е подготвена финансиски да помогне да се ангажираат стручни лица за потребите на центарот. Прифатена предлог од луката Охрид да добие простори за функционирање на поголем центар за поддршка на лица со интелектуална попреченост. Во рамките на тој центар, покрај дневниот центар за поддршка на лица со интелектуална попреченост Зраци, ќе бидат згрижени и лицата со аутизам. Просториите ќе бидат сместени во основното училиште Братство Единство на 210 метри квадратни. Владата во јуни оваа година, за следната година, како приоритет го стави отварањето на центарот за лицата со интелектуална попреченост, истакна Димитар Спасевски, секретар на локалната самоуправа. Во Министерството во тек е тендерската процедура за набавка на тие потребни технички средства, а кај нас мислам дека е во завршна фаза постапката за избор на фирма која што фактички ќе ги среди просторните услови согласно нашата обврска. Така што многу брзо верувам дека ќе ги завршиме овие процедурални активности.
Во однос на вработување на стручен кадар за центарот, Спасевски со оптимистички одговор. Ресорното министерство за 2015-та нема планирани средства за нови вработувања, но Спасевски се надева дека сепак ќе се најде компромисно решение. И тоа е предмет на договор со ресорното министерство. Со влегувањето во сила на новиот закон за административни службеници се јавени определени бариери во однос на можноста за сега вработување во 2015. Малку е посложена процедурата, се носат годишни планови за вработување кои што сите ние како институции треба да ги донесиме, а дополнително треба да биде подпишана и методологијата за вработување во јавниот и државен сектор. Па од тие причини во моментов не може да се случат вработување, но... Во моментов основното училиште Братство Единство со финансиска подршка на локалната самуправа функционира дневниот центар Зраци, каде две стручни лица се ангажирани да се грижат за лицата со интелектуална попреченост. Треба уште многу работа за да се постигне повисоко ниво за заштита и спасување кога станува збор за грижата за безбедност на нашите граѓани. Сметаат надлежните за одговор при катастрофи и спасување. Денес основците од училиштето Ванчо Николески во соработка со службата за итна медицинска помош, територијалната противпожарна единица и екипите на Црвен Крст Охрид беа дел од показна вежба за евакуација при земјотрес. Утринава земјотрес го погоди село Лескоец Охридско. Учениците од основното училиште Ванчо Николески во паника за една минута го напуштија школото, а двајца ученици беа извлечени со повреди. На лице место пристигна ургентните возила на прва помош на Црвениот крст како екипата од територијалната противпожарна единица на Охрид. За среќа, овај настан беше дел од показната вежба евакуација на учениците при земјотрес. Тоа ни е предвидено во годишната програма. Вежбата, учениците беа подготвени предходно, родителите известени и местното население со истакнување на сообщенија, како што беше препораката и од представниците од Црвен крст. Вклучени беа представници од екипи од прва помош, од пожарна, од Црвен крст, кои што волонтери, кои што помогна во сета таа акција. Имавме симулација на повредени. Мислам дека децата ја разбраа поентата на оваа наша акција. Показните вежби според Законот за заштита и спасување треба да се изведуваат најмалку два пати годишно и представуваат законска обврска на сите правни субјекти, нагласува Антонио Додевски од Црвениот крст Охрид. Токму затоа е целта на ваквите вежби, да и оние луѓе кои што не име ова работа секојдневно, а можат да бидат погодени, како например кадарот во училиштето, вработените, персоналот, учениците исто така, да можат да бидат барем еднаш до два пати годишно, да можат барем минимално да се приближе до она реална ситуација која би можела да биде во случај на вистинска несреќа. Колку почесто се вежбаат работите, толку луѓето полесно може да го поднесат и стресот и може да донесат исправни одлуки во реалното време. Додевски укажува дека во Законот за заштита и спасување нејасно е дефиниран начинот на едукацијата на луѓето. Додава дека не е обврска правните субјекти да имаат само плани текстуално предвидени обврски, туку потребна е реална едукација, односно луѓето точно да знаат кој и за што е задолжен и како се тоа ќе функционира. Треба уште многу за да се постигне повисоко ниво за заштита и спасување кога станува збор за грижа и безбедност на нашите граѓани, смета Додевски. Представници на ОПСЕ во посета на Општина Охрид. Делегација од Канцеларијата на Високиот комесар за национални малцинства на ОПСЕ, предводена од проектниот офицер Тихан Алеко, денеска имаше средба со заменик градоначалникот Ангел Јанев и представници на администрацијата на локалната самоуправа. На средбата, гостите се интересираа и добија одговори за функционирањето на локалната самоуправа, финансирањето, меѓуетничките односи, особено во областа на образованието, соработката со полицијата и за други прашања од делокругот над надлежностите на Општина Охрид.
Здружението на слепи лица од Обштина Охрид денеска го одбележа 15. октомври, Светскиот ден на слепите лица. Телевизијата ВМ се приклучува кон одбележување на овој датум, посветувајќи ја вечерашната емисија Под лупа на проблемите со кои се соочуваат овие лица и функционирањето на Охридското здружение. Гостин во лупа е председателот на Здружението на слепи лица Славчо Чајко. Под лупа со Лионела Јаковлева следува веднаш по дневникот. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Денес и утре во Брисел се одржува самит посветен на бегалската криза. Главна тема на разговор на лидерите на Европската унија е за јакнување на европските граници. Тие бараат Турција да создаде безбедносна зона на северот на Сирија, од каде што има најголем наплив на бегалци. Председателот на Советот на Европа Доналд Туск предупредува дека бегалската криза нема да се намали со доаѓањето на зимата, а напролет се очекува уште поголем број на бегалци во Европа. Германските тајни служби веќе обвинети за шпионажа во корист на Соединетите Американски држави самостојно шпионирали и неколку сојузнички држави, меѓу кои се САД и Франција, тврдат германските медиуми. Предходно германската служба за надворешно разузнавање беше обвинета дека за потребите на Американската агенција за национална безбедност прислушкувала представници на Француското председателство и Министерството за надворешни работи, како и на Европската комисија. Комисијата на германскиот парламент, која ги истражува шпионските пракси во последните неколку години, синоќа била информирана за овие најнови тврдења. Таа следната недела ќе ги сослуша представниците на германската служба за надворешно разузнавање и двата медиуми. Веќе втор пат во рок од една недела опозицијските пратеници во Косово фрлиле солзавет во парламентот во обид да го прекинат заседанието и да го блокираат договорот со Србија, постигнат со посредништво на Европската унија, пренесуваат косовските медиуми. Солзаветот бил прошверцуван во косовскиот парламент и покрај новите полициски контроли на влезовите во зградата, поради кои пратениците мораат да поминат низ метал детектор. Солзаветот бил употребен за време на заседанието на парламентот, а по инцидентот бил пронајден и уште еден неискористен пакет на солзавет. Пратеникот и поранишен шеф на националистичката партија на косовските албанци самоопределување Албин Курти е осомничен за првиот напад со солзавет пред една недела. Тој бил приведен од страна на полицијата на распит, што предизвика насилни протести во Приштина. Партијата самоопределување и останатите опозициски партии на Косово се жестоки противници на договорот за нормализација на односите меѓу Приштина и Белград. Сириските владени сили денес почнале голема офанзива во централниот регион Хомс со поддршка од руските воздушни напади, во кои загинаа најмалку 10 луѓе, јавуваат сириските државни медиуми и групи за наблюдување. Сириската државна телевизија, повикувајќи се на воени извори, информира дека војската почнала операција на северот и северозападот на провинцијата Хомс заради повторно воспоставување на безбедноста и стабилноста во селата и градовите во таа област. Војската веќе успеала да ја преземе контролата врз селото Алдар Кабира северно од Хомс. Сириската обсерваторија за човекови права, пак невладина организација со седиште во Лондон, соопшти дека руските авиони извеле најмалку 15 воздушни напади во областа на офанзивата, во кои загинале најмногу 10 луѓе, од кои 6 терористи. Тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.